ако почитувани социјалдемократи предце ве прашам, што со пренатрупаната државна администрација од страна на ВМРО ДПМН, да им кажете дека Заев беше во Оландово и рече дека ќе ги бркаме, ќе ги избркаме од работа и тоа не го знаме. Свести сме дека ако сакаме да бидеме власт, ќе влеземе тимски, од хигиеничар до министр, во секој ресор во државата и така имаме намера да ја водиме Република Македонија. И кога се дружите со нив, велат, вие сте мекиве, вие заборавате. Вие ќе одмине времето и ќе видите пак исти. Ве знаеме, да им кажете исто така, беше Заев, апсениот Заев. Живи луѓе има да јадеме последно. Новиот концепт, кој што се повеќе ќе го слушате, кој што ќе значи и намалување и кастрење целосно на администрација, од една страна ќе значи и отварање на наши работни места, за нашите луѓе. Ако сме успеале во ова време, сите наши активисти, да ги сгрижиме со минимум барем еден член од нивното семејство. Сега поминавме во фази да ги сгрижиме нивните братучеди. Јас се радувам што ваквите нови пракси, кои што ги применуваме во една Струмица, во едно Охрид, во едно Куманово, во еден Карпаш, се пракси на партијата.